Првите луѓе на премиерлигаш од Ливерпул не планираат да градат нов фудбалски дом за екипата, туку веројатно сѐ ќе се сведе на проширување на сегашниот капацитет. Па така Инфилд, кој во моментов има 45.000 седишта, по реконструкцијата ќе може да собере околу 60.000 навивачи, стои во соопштението на официјалната интернет страница на трофејниот клуб. Извршниот директор на англискиот премиерлигаш Иан Еир изјави дека на ваков потег се одлучиле од економски причини. Кога градите нов стадион со поголем капацитет од постојниот, тогаш не добивате нови 60.000 седишта, туку само разлика од 15-16 илјади места за публиката. Изградбата на нова арена во овој момент не е економски добар потег, истакнува Еир. Тој додава дека работите на реновирањето на стадионот на Црвените ќе почнат откако клубот ќе ги добие сите потребни гаранции. Ливерпул, кој има 18 титули првак на Англија и пет наслови шампион на Стариот континент, на стадионот Енфилд игра од 1892 година. Тој стадион претходно го користеше лутиот градски ривал на Црвените Евертон од 1884 до 1892, кој подоцна се пресели на Гудисон Парк. But those plans were met with opposition by rival fans.